Истокот ќе ги заштитува Осогово и Ченгино кале. Ова е заклучокот од неколку годишните анализи на теренот долж брегалничкиот слив во насока на прогласување на така наречени заштитени подрачја. Позитивната работа е што во изминатиот период доста е работено, особено на Осогово, бидејќи и пред програмата за зачување на природата имаше активности од страна на Македонското еколошко друштво кои што се спроведуваа во таа насока, во прогласување на Осогово за заштитено подрачје. Формирањето на така наречените заштитени подрачја е дел од една поголема програма за зачувување на природата во Македонија. Околу брегалничкиот слив има многу вредност, за кој што многу малку се знае, не само кај нас и во светот може би повеќе се знае, и затоа мора да направиме се. Да направиме еден баланс помеѓу економскиот развој и да една табу тема која што постои дека заштитените подрачја го кочат економскиот развој, да ги демантираме и да видиме, и тоа гледам градоначалниците се спремни, од заштитените подрачја може да се заработи, може добро да се живее. Пред се ова е предност за населението кое што е во тие подрачја. Прогласувањето на заштитени подрачја има еколошка, но и економска цел. Овие заштитени подрачја понатаму треба навистина да помогнат во идниот развој на овој регион. Не заштита само како забрана на секаков тип на активности, туку напротив, да овие идни заштитени подрачја помогнат на некој начин и во социоекономскиот развој на регионот. Предлогот за заштитени подрачја се Осогово и Ченгино кале, но конечната одлука треба да ја донесат градоначалниците од 11 општини од регионот. Истиот со студија за валоризација понатаму треба да се поднесе на одобрување до Министерството за животна средина и просторно планирање. Инаку целата програма за заштита на природата во Македонија се спроведува со поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка.